Немојте да влегувате во рибаунд врски. Рибаунд значи, нели, на англиски преврзување. Си раскинал со одредена личност, нормално е да имаш некоја празнина и сега делува како quick fix да ја пополниш одма со некоја друга врска. Но тоа не е добро од две причини. Прво, не си спремен за новата врска. Можеби твоето срце уште не е исцелено. Имаш багаж што го влечеш од старата врска. Фрустрации, спомените се уште тазе. Нема да влезеш со полна радост во новата врска. А и мотивот не ти е добар, бидејќи не влегуваш за да започнеш една нова авантура, туку за да пополниш празнина. Второ, не е фер ни спрема новата личност да ја злоупотребиш за рибаунд, за пополнување на празнина. Наместо да избрзуваш со нова врска, посвети се на пријателите, дружи се, радувај му се на животот, работи на себе, учи нешто ново, вежбај, трчај, дружи се со пријателите и така натаму. Ќе ми бидеш благодарен еден ден. Чао.